Здраво, живо! Ова е Петошно во Германија. Едниот подкаст за нашите во Германија. Марина, Како како Панче? си? Цел Да ви викенд, кажам, ниеден концерт. Чудно ми е. и тоа мене ми беше чудно така, без настан, без вакве, без прослава, без ништо. Тоа се Во вика нашно пазашле. Мада ја бев на прослава, морам да кажам. Бев на 40-ти роденден на една драга пријателка и беше многу добро. Баш онака, пред тоа, уствари, она ме покани и сега не знаев, не бев сигурна дали има некои посебни желби за поклон и ја прашав отворено, нели, дали има некоја посебна желба и вика не немам и плюс ми вика да дојдеш со фамилијата, а јас не планирав да дојдам со сите бидејќи и она дека е тука долго време се зезам, викам не знам добро што го спомна ова, пошто викам не знаев дали каниш на германски или на македонски. Ако каниш на германски, доаѓа сам човек. Ако каниш на македонски, цела фамилија. И цела фамилија така и добро и што спомна, да. братња со тебе. Да, супер беше. Твојот викенд бил со прослава, мојот викенд беше малце по-лежерен. Така да одмаравме ваквото. Предпоследно, морам да признам, од кога бевме на кај Каролина Гочева на концертов и кога ни беше гостинга, цело време у кола само Каролина Гочева слуша. Така. Да. Мене со денови после тоа не ми се веруваше што се деси, сега отвори фригер, стај да видам, нели, да снимаме и ја гледам Каролина, викам. Малце као сон ми беше. Многу ово искуство. Да, прекрасно искуство, али прекрасно искуство беше и искуството што го направивме во Хилден со нашите пријатели од македонскиот културен клуб Македонско сонце од Дизелдорф, кој што исто така прекрасна организација, прекрасна забава направија, и од хуманитарно верувам дека доста средства, имаше нека објава дека со доста средства собрале за црковната општина, така да убаво е да се дружиме, убаво е да се гледаме, убаво е да се слушаме музика, убаво е да се каснеме, имаше да се каснеш, има да се кривнеш, македонско винце. Да. Супер беше, после тоа моите ме прашуваа како беше и се викам супер, одвај имаше место онака на да се поигра малку, пошто стварно едно време кога гледам сите стана. Стварно беше многу весело. Многу беше весело. Прекрасна атмосфера. Но, Марина, денешната тема е сосем нешто подруго, кој секогаш са нашите информативни, интересни. Оваа тема ја спремавме фактички за прошлата недела, меѓутоа приоритетот го дадовме сега на Каролина и затоа сепак ќе зборуваме вечерва или денеска за систематските прегледи на возрастните луѓе. Одлично систематските. Децата ги средивме. Па одам, ја не само на систематски, релативно често се прегледувам тука, навикната од македонскиот систем и покрај тоа што во Македонија, нели, тие работи, мислам, не верувам дека се 100% покриени од здравственото осигурување. Сепак во Македонија почесто се прават испитувања и така сум се навигната некако и така да тука кога одам, кога правам некои испитување, ако ми речете и случајно ти е наред, па ете не мора да платиш добра, иначе се тоа си кошта. Значи, ти си во оние, ќе спомнам една мала бројка, во која бев зачуден, бидејќи играчите германците дека се доста принципиелни, доста се грижат за себе, меѓутоа во оваа област, значи во оваа, да речем тоа фозорг или да речем тие систематски предвремени испитувања за предвремено откривање на некои болести и за намалување на интензитетот на тие болести, германците не се толку запазливи или не се толку внимателни како што ги познаваме или како што мислиме дека се како пациенти. Значи, тука фактички посетувањето на германциве секој четврти оди или одел редовно на некаков си преглед. Значи, не одиеш, значи еднаш отишол
И тоа за мене беше запрепастувачки, значи тоа е фактички 80%, 85% не одат луѓе на такви систематски прегледи за возрастни, да речем. А тие прегледи се, како што речи ти самата, од здравственото осигурување се препорачливи и се платени од тоа, значи не треба ништо да платиш. Сега може да шпекулираме. И ја можам да признаам дека јас сум у таа група на срчкавци или штрашливци. Азо ја до сега, Стварно? јас сум под мотото, тоа што не го знам не ме интересира. Па добре, јас исто сум под мотото кој што си бара ќе си најде, така да не може да си баш цело време 100% здрав. Нешто ќе некои нели параметри ќе излезат. Едино, а и Да за не тоа се ќе окей. спомнеме. Во склопот на тоа фозоргото ќе забарите. Таму сум редовен ако имам некои трауми од забарите, али таму обавезно одам, оти, тоа ќе го спомнеме во вториот блок од емисијава, од епизодата, кој ќе зборуваме, прибедејќи и кај забарот има, може да користиш бонуси и Да. епчиња и такви работи. Таму сум си редовен. А кај другиве одам само кога имам потреба. Друго Интересно е што си таму редовен кај што имаш баш од тој лекар од кој што имаш траума. Да. Ама Точно. заплатите тоа. Не Знаеш зашто? дозволуваш траво да те Знаеш, блокира. ама мислам дека тоа се базира врз основа на тоа што ми фалат неколку запчиња, па кај да е со текот на времето се спремам некој имплантатче да ставам. И кога ќе размислам дека со бонусчето, што ќе го добијам, и што си превидејќи си одам ја редовно секоја година, 2 пати таа дори годината одам, секоја пола година одам, да? Рачунам дека ќе добијам законската регулатива, сега, еве, таа тема ај првен, за забарите ќе фатим. Да? Значи, Ајде, да. ќе забарите, ете, ако си одите редовно, се добива до 75% од цената на услугата, например на имплантатот, на ова го мостот, пломби, некои такви работи, 75% може да добиете како бонус доколку одите еднаш во годината на контрола и го покажете вашето, да речем, вашата книжка. А после колку време добиваш попуст? Ова не го знаев. После колку време? После 5, ако 5 години си одел на контрола, 75%. Ако 10 години си одел на контрола, 75% добиваш. А регуларниот попис, значи што го покрива во некои, да речам, некои услуги што ги покриваат здравствените кранкасата што го покрива, се 60%. Значи 10 до 15% добиваш плюс попуст на тоа доколку бидеш редовен на забар. Од таа причина, прибедејќи па речем, со времето траумите, забите ми се здрави, меѓутоа фали некое. И кај да се спремам таму за некоја година да им речем со дај да видам напреми анкеботче и да видиме што и како, и кој ќе им го почитам вакво ето книжчето, да речем пресмете да видиме што и како. Така да тука кај тебе како е? Па и мене на забар одам тука ако ме боли нешто само. Инаку јас сум од таа фракција поправам заби во Македонија. Мислам дека поправам, уствари нема потреба нели да поправам веќе тука си одам на тие контроли, нема проблем, нели пломби, се што ако нешто не е окей, ете и нешто со непсат имав проблеми, тоа тука го средија. Некоја терапија ми направија и тоа беше неколку пати требаше да одам. Не за друго, термините дека се добија тоа најмногу ме нервира. Ама вака, например, за порцелански навлаки во Македонија. Значи, нема шанси тука да го правам. Стварно нема логика, според мене, бидејќи материјалот е, верувам тој, работната рака е поскапа тука и стварно многу тоа, како што кажав. Значи, добивање на термин, никако во Македонија, сега кога бев кога беше пролета, еве 2 недели бев, после недела дена мене ми текна, може да доле 2 запада си нели да си ставам порцелански навлаки, нешто не беше нешто кој знае каков проблем,
Ама ми сметаше малку, викам ајде да прашам колку би коштало и за колку време би завршила работа. Завршив работа за 2 дена. Мгм. За 2 дена, значи понеделник одам на Забар, ја веќе во среда бев готова. И тоа тука никогаш нема да се деси. Тоа тука никогаш нема да се деси, затоа кога сме зборали на други епизоди за ова, кога можам во Македонија си одам на лекар за такви некои дополнителни работи. Мгм. Мгм. И сега тука не сум прашала реално за порцелански колку би биле, по Македонија беше сега кога бев 200 евра од еден зап, така да, окей, се јаде. Мислам, не, два заба имам само, мислам, не беше кој знае колку работа и така. А за сопругата моја ставаше пред 2 години имплантати. Тука ставаше, сумата е 4 бројчана. И се од 4 бројчана. 4, добро. Сега не е у горните 4 бројки, ами дека е средна, 2 заба, средни Добро, сум 4 слушнала бројки. и повеќе, сум слушнала и за поскапи, тоа се зависи колку, каков проблем имаш и што се треба да се прави, нели? Може би тоа, меѓутоа така беше понудата од Забарот, па ќе речем, тој Забар си одиме веќе сигурно 20 години го познав. Забарот сите заби ми ги познавам, мислам и сите вакве цела фамилија одиме кај него. Па, да, и јас имав еден таков тука во селото кај што живеев, после го сменив дека се преселив, бев кај еден многу добар Забар, ама тој беше нов и не го знае од почетокот многу и после го дознаа и стварно веќе многу стана, значи баш ми текнува лани, баш ова време пред Божик нешто се јавив, имав проблем и ми даде термин онака за 10 дена, викам човек ме боли, требаше да идеме на одмор со пријатели. Одма ми треба и се јавив на повеќе забари во околината и ми дадоа за другиот ден, тоа не беше проблем. Така да добро, за контроли мислам треба да се направат тие 2 контроли што се покрини од осигурувањето и што се препорачливи. Да. Ама за дополнителни работи не би имала искуство и здрави Боже, не ми сакам да направам искуство. А за бариве, таа е да речем Vorsorgeuntersuchung или тие да речем систематски прегледи или контроли каде што одите таму ви прават вакво и после тоа ќе ви направат. Ќе го чистат цан вакве камерот на забите, ќе го чистат, ќе ви кажат дали имате пломба, дали нешто во тоа и тука за забар исто зборевме оној ден, не знам со кого зборевме, веќе не ни прашуваат дали сакаш анестезија, одма ти ставаат. Барем кај мене е така. Не ми прашуваат одма. Мени да не ме прашат, јас знаате дека јас сум од... Порано не сакав анестезија, викам, што сега за 10 минути болка ќе одам фатена у фазата цел ден, не можеш да збориш кој што треба. Ама сега веќе не сакам, не сакам да ме боли. Тоа е. Ja, also мене ме знаат уште кога ќе влезам, да може да знаат вакво е значо какава е дозата да ми ја дадат за да можем да бидам да не преплавам или да не се изгубам таму на вакво е па да ми прават некои други третмани. Забарот, одете си, занимавајте се со забарите. Сега секако цената игра улога. Верувам дека Македонија за такви за обични работи, што знам, за пломба, за ситници стварно не сум плаќала освен нешто, сега ако кажат, нели, не ваква пломба, таква, ама тоа однапред треба да кажат. Да. Односно, првото искуство е птено давно, значи кога бев како, значи првата виза која ми беше како опер, односно втората како кога учев курс. И тогаш имав некоја безвезе осигурување, отидов на Забар, ме третираа како кралица дамо, онака со джез музика позадина, со пригужено светло, значи. Викам шо, браво, вика, прво искуство со Забар во Германија. И после тоа ми стигна сметка околу 500 евра. Боже, плаќав осигурување, мислам дека 27-8 евра месечно беше, значи смешка. Да. Значи тоа е треба да ви кажат, ако треба да платите нешто, треба да ви кажат претходно.
И сега и ден денеска почнуваат и докторите и овие што испитуваат посебно за барите, кога прибедејќи за барите, обично тоа што го праќаат, што го правиш посебно, како што рекол ти пломба, мост, вилица, запче, вакво е, тоа се е денеска кран каса плаќа само заботот го извади или да ти избуши нешто лекче ти стави, да зваас, толку е. Рестот е се вакво е со цузац, Да. со додатни трошкови, ја? И за тие додатни трошкови треба да се прашат колку кошта, дај ми понуда, какво е тоа, може ли да се договориме, може не се договориме, се може да се отиде неки друг забари, да направи друга понуда, тоа не е ништо, тука е нормална работа, Да. тука е пазарна ваква. Одиш и му кажеш, слушай, ваква е работата, воа е, вака ми треба, воа ми треба, и ќе ти кажа, толку убаво, ќе споредиш. И на крај краишта, кој што рече ти, ја верувам дека во Македонија веќе поминати се пред 30 години кога анестезија беше клешта токмакот, отвори устата и тегни. Сега веќе се праксите модерни. Познавам јас многу, да речам, млади стоматолози доле кои што завршиле навреме или кои завршиле добри професии или учеле добро и сега веќе работат доста професионално, доста со добри услови и добро ако е. И ти си пример, на пример, што кажеш дека ете доле си ги вршиш своите, да речам, тие секундарни Да, услови. тоа ме прашуваат порано колегите во Биро за странци, ме прашуваат како така ти си иде таму. И за ја таму сум родена и порасната и таму ми беа мене сите доктори од почетокот. Нормално дека тој ќе си го знам. Не би отишла можеби во друга држава што е Полска или Турција или појма немам било каде. За здравствени услуги птенако нешто е нешто посебно, за тоа разбирам, ама вака во матична држава и стварно не го разбирам тоа ругање спрема као тие спората и да си ги прави забите, каде мек не може да си дозволат во Германија. Као прво, не што некој да ме го бере галето, значи си знам јас до каде можам и да можам и да не можам, тоа не е ничија, нели, секирација. И не можам да се правдам. Како второ, кога си веќе тука си многу практичен, верувам, и веќе кога ти те нервираат термини на 5-6 месеци, си наоѓаш друго чаре. Така да секој може да си прави како што му одговара. Да. Тоа не е, ти го спомна, например, соседниве држави, например, тоа не е фактички забарски туризам, ја така го викам тоа, оти прибедејќи постојат веќе такви здружени или организации кои што организираат, например, у Будимпешта, у Прага, доктори од тука те зимат, те носи у хотел, те средуе, те пусти, те штури и те враќа назад. Тоа е веќе, што викам јас, забарски туризам. Ја тогаш верувам дека тука се работи за споредба помеѓу финансиските вакви. Во оваа ситуација, да речем во нашава ситуација, финансиските ситуации може да играат некоја улога, меѓутоа флексибилноста верувам дека доле е по прифатлива, по застапена. Тука, кој што рече ти, 10 дена, па дојди по 3 недели, а имаш потреба. Од тој момент. Така е, да, и кога сум веќе таму на одмор, што знам, на мене ми е тоа многу практично. Можеш тоа да го темпираш или да го терминираш. Да? Наја, тоа беше што се однесува до забарите. Сега да ја фатиме другата, да речеме да ги фатиме другите систематски прегледи кои што може да се каже глобално или вакво е се поделени на во различност од возраста на особите или на личностите. Решеширајќи ја темава, например, приметив дека ние мажите малце сме во младоста малце не заборави, пакво ме заборава Кранкен каса, ја, и така да речам, единствениот систематски преглед кој што може да го користите и се плаќа од Кранкен каса е тој, да речем, измеѓу 18 и 35 години, тој се вика Gesundheit check-up, кај што можете тоа да го направите еднаш во годината, за кај домашниот доктор, матичниот, од 18 до 35 години, за маж и жена. Понатаму почнат од 20 години, почнат кај жените. Прво, еднаш годишно, проверка за ракот на грлото на материцата. Да. Тука зимаат брисови, еднаш годишно, сите работи. Тоа можам да речам, моите
девојки го користеле, значи одат си прават такви контроли. Не, значи тоа е тука нормална ваква речи го за фактички за сузбивање или за откривање, рано откривање на ракот на матка, грлото на матката, грлото Да, на матката. рак на грло на матка, да. Многу важна тема, фала што ја спомна, многу важна тема и стварно тука апелирам на секоја жена да се провери за тоа, дека стварно е многу значи загрижувачки колку случаи има, се повеќе и повеќе во, нели, се зголемува со текот на годините, не само во Германија, туку секаде. Тука веќе има и вакцина, може да се вакцинирате, и Точно. ние и машките деца може да се Точно. вакцинираат против тоа. За релативно е нова вакцината, ама има таква опција. И не е задолжително уште. Ама да, тие прегледи се препорачливи, ако се открие некој проблем, дури понатака и задолжителни, да задолжителни е малку јак збор. Реално не може никој да ве натера да правите тука било какви прегледи, тоа спаѓа исто под уставно право. Ама нели само во прилог ви оди ако нешто се открие на време. Ама вака ги гледам овие, јас исто гуглав за различни систематски прегледи и гледам дека уствари до 35 години уживај што си уживаш и после тоа let's get back up. Да, Па сега памче. ама сепак можеби верувам дека тоа се годините кога се уште и телото и снагата се, ако викаме ние до 18 години, меѓутоа тоа е периодот кога, да речам, се наоѓаме во некоја си процес на доста давање на енергија во работата и некои работи можеби и да се забораваат и да се не приметуваат и затоа се тие, да речем, систематски прегледи кои што се препорачливи за човек да види нешто да нима скриено или скришно. Па речем, од 35 години почнуваат натаму више почесто да почнуваат да се зачестуваат, да речем, тие систематски прегледи, кои што ги предлага и самата, да речем, Кранкаса ги предлага, не? Од 35 години веќе добиваме тука, можете да одите на скринирање да те направат цитолошки унтазухунг за кај гинекологот, тој се вика HPV тест. Не? Да, HPV е познат во Македонија, веќе си го, мислам, знаат, претпоставувам, жени што се нели што се селат навака и сега тука е малку, не знам, кога одиш на гинеколог или било каде на било кој доктор, кога ти изведат некој ценовник, во ресторан да седиш и ајде што сакаш да јадеш, да пиеш, мислам, малку е, што знам, без везе. Добро, меѓутоа си ги добро се менувате и си стои онака, нели, ценовник нормално. Еднаш во 3 години тој систематски преглед е, да речам, бесплатен. Ама еднаш во 3 години, ама исто еве на пример на гинеколог, еве што посебно за ова што се запнавме. Има на пример тој како главниот тест може да детектира HPV, а они го нудат посебно HPV. Значи да си го платиш за 3-40 евра. И јас имам среќа една многу така добра совесна докторка ми рече, еднаш кога сакав да го проверувам ова, ми рече не мора посебно да си го одбереш, тоа е веќе вклучен во големиот тест. И сега ако не знаеш, а сакаш нели HPV да провериш, ќе си платиш 30 евра. Сега се речеш не е многу, ама се собираат некои работи веќе ако си, ако одбереш. Да. Значи, фактички, за жени од 20 до 34 години годишно, тој HPV го влегува во тој преглед влегува. После имаме на сите 3 години. После од 35 години, како што рече ти, и за мажите и за жените, секои 2 години може да правите комплетно да се доисчекате од згора па до доле кај матичниот лекар. Тука се ќе ви испитаат и на 3 години да не е. Не. Што, точно, на 3 години.
А, да. Точно. На 3 години целосен преглед, на 2 години е за рак на Целосно. кожа. Да, така беше. Да. 3 години целосно. Од 35 години нагоре. Скрос може да се доисчекате се и бубрек, и хепатитис Б, хепатитис С, и сите работи има да ги скенираат, вирусни инфекции и сето тоа. Да, и тоа е уствари што во Што прави? Македонија би правеле голема крвна слика. Е тоа. Значи, тоа е тоа што се прави Ама. на 3 години тука. Мгм. Ќе си го направите прегледот, мислам, ако го направите, на крај ќе ви кажат според моје искуство или се е окей, или ако нешто не е окей, претпоставувам ќе ве викнат, ќе ви кажат, ама не добивате испринтани резултати како што сме навикнати од Македонија. Тоа може малку чудно, ама ако сакате да ги имате, може да ги побарате. Точно. Но, тоа е логичко. Да си побарате Да. резултати. И за ова исто не знам дали сум правил. Мислам, ти викам, одам од време на време тука на лекара во Македонија, ајде да не рекламирам лаборатории, имаме на 5 минути од кај моите. Се што те интересира можеш да испиташ, плюс хормони и значи се е нормално. Лабораторија, многу често ме прашуваат тука исто во Германија, кажат има ли негде приватна лабораторија сам да си се, нели, приватно да отидам да ме проверат тоа и тоа за некоја конкретна бактерија што тука некој германски лекар не сака да провери. Јас не би знаела тука во Гисен. Ако знаете, ве молиме искоментирајте нешто и многу ќе ме интересира. И тоа, и цените би ме интересирале, ама и онака процедурата, дали се чека многу, дали само се оди таму и како е споредбата со одење во лабораторија во Македонија. Тоа стварно многу ме интересира. А за Во големите моје градови сигурно има. Кај Гизен, превидејќи имам и медицинско лицијум тука и понекогаш се мобетиме на вие теми шо како ти има па да, полека прашање на улица, кај има. генерациите ние нашите полека почнеме да се со шеќери, со вакво, со такво, со ваков верт, со наков верт, со тоа. Интересното е што ми е, еве сега баш ти го спомнаш, шо тука на пример моје мислење е дека такво приватно нема. Значи тука секогаш докторот го препишува тоа што ти треба. Значи докторот одлучува, окей, треба да правиме крвна слика на воа и правиме. Еве на пример интересно беше моментот кога мене притисокот, на пример, со притисокот има проблеми во последниот кој. Сите ми кажат, вика си ја преворили крвта. Ја вако гледам, крвта зашо? Од Македонија, на пример, со луѓе што другари што прават фамилијата, и крвта ти проверија. Крвта не ми провери. Ја пев на интервистот, притисок, ваму, таму, ти реков ми рече, ама со крвта не се занимаваш. Никакво вакво е. Значи, тука, мислам дека медицината или докторите се концентрираат на не ја прошируваат, да речем, целото тоа од што е како. Значи, се знае притисокот од што, ако е малиот е тоа, ако е големиот е тоа и работат на тој случај. Значи, не отвараат многу, да речем, поглавја, да ги наречам така наречени, за да почнат да се онадуват со крв, со магнетно, со ова, со она, но одиш притисок, окей, притисок што е лапченце вака, така и го... Да, ама има многу случаи, сме зборели на други епизоди за ова, кај што не се испитуваат кој што треба луѓето тука, се оставаат да чекаат, да се потрпи малце, дали за себе, дали за дете. И во таков случај, сестра ми, например, во Македонија, ако е нешто, она прво оди да провери ЦРП, мислам дека се викаше тоа, како да се види дали има некое воспаление. Прво тоа прави пред да отиде на лекар. пред да отиде на лекар. Мислам, лекарот сам ќе каже, однеси го, нели, лекарите да му, нели, пошто веќе ги познаваш, си ги прашуваат на Viber, на WhatsApp и тоа е исто многу удобно. Така да и тука те прашуваат некои учени луѓе, нешто се сомневам дека имам таа бактерија, не ми даваат можност од лекар да ја проверам, дали може сам негде да отидам и да прашам може ли да проверите дали има. Бидејќи да, рече ти, нели, доктори тука се супер, ама има и приватни ординации. Ако има приватни ординации, треба да има и приватни лаборатории. Да, ама поврзаноста на здравствениот систем, сега кога малце ќе фатиме тема на здравствениот систем. Значи, приватните ординации, што значи приватна ординација? Приватна ординација треба да видиш
приватно осигурен. Значи, да идеш приватно. Не. Јас идам во приватна Ја, ординација, на пример на кожен лекар, не сум приватно, Зелфцала се да, вика тоа. да, ама ки специјалист, на пример. Ја Мгм. зборуваме ние за матичен лекар. Зборуваме матичен лекар, кранка, за вакво. Они само те прашаат, можеш ти како приватен пациент можеш да добиеш некои други третмани. Ако си да речем државно, ако си осигуран, тогаш те стандард, шаблон, да речем. Чеклистата, вака така, тоа и толку е. Ако си приватен пациент, тогаш имаш се е бизнес и тука е здравството бизнес. Приватните, и приватните не се толку тинтрани колку што мислиме, и они си чекаат, и они си исто чекаат на проценката од докторот, дали ќе го прати на испитување. Не може, ако е приватен пациент, да каже направи мене нешто, имам сомневање дека имам таа и таа бактерија. Пак се оставени на докторот. Да, ама сепак поинаку ги третира, третмантот ми Тоа секако, порано мислам дека повеќе ги тинтрале. Сега ни они не се веќе. Мислам тие што ги познавам, што се приватни, познавам многу дека се, нели, дека имам пријатели службеници што се баш онака амтен, тие мора да се приватно осигурани. Ја, Да. Ја. Сега малце испадна во тема, да се вратиме малце во којето. Нема врска, нека каже некој ако знае. Точно, ако знае некој, дека кажете во кој ќе направиме реклама, ќе некој. Исто што се важно е пак за жениве, и тоа е доста битно, е ракот на градата. И тука, кај нив, на пример, секоја година, значи од 30-та година, кај жените, годишно можете да правите значи, испитување за потенцијална, да речам, заболеност од рак на градата кај гинекологот. Значи, тука одите таму и годишно ве следува тоа ваквоето речено. И да не следува тоа, тоа би го препорачала, само да кажам за ова, не сум се нели непријатна тема и дека не сакам да се конфронтирам порано со тоа едноставно, ама еднаш баш кога бев на таков преглед, ја прашав докторката, тоа го правам кај инако на гинеколог, сигурно сам сите таму. Ја прашав што би се случило, еве, на пример, ако нешто приметам или осетам, што би бил следниот чекор. Буквално не целата процедура, туку само следниот чекор, викам што би било, вика ние тука, барем во таа ординација, тоа многу го земаат сериозно, ако нешто напипаш или видиш или нешто ти е чудно, само ќе напишеш мејл со сабчект горе дека си приметила нешто кај градата и ние вика одма ти даваме термин другиот ден. И ми објасни, нема врска, ние ќе видиме пак, ако има нешто, припракаме на таа клиника, значи си имаат соработки со посебни клиники, со посебни, значи тоа си е како цела мрежа. Тука пак ќе спомнам, значи кај нашата ординација, сигурно секоја си има свој начин и ми спомни тоа, стварно ми е во глава од тогаш. Вика, ако се детектира, ако се открие на време и ако се реагира на време, вика излечливо е до, значи, 100%. Значи тоа е 100% гаранција дека ќе се отстрани, ќе се излечи ракот на града ако се открие и третира на време. Онака си викам, до кај стигна медицината, стварно реалното се уште, значи, слушам за случаи и од тука и од Македонија што нели стварно многу и трагично се завршува, мислам, не завршува. Исходот не завршува позитивно за целото. Тоа привидејќи се заташкало, се одадило, не се контролирало и ти го кажа тоа и спомна таму, значи на тој систематски преглед годишно, они фактички ти кажуваат, ти објаснуваат како ти лично самата, да речам, да правиш контрола, да се опипуваш, да видиш каде, шо, како. Значи тие работи они ги кажуваат на тој систематски преглед кој што благодарам на което што кажа е доста битен. Значи, можеби еден од најбитните систематски прегледи за женскиот пол. Да, и не тука нема стварно не треба да биде табу тема, нема тука срам или не, ако стварно знам дека е нешто, дека некоја толку страшна болест е 100% излечлива само ако реагирам на време, не знам, тоа баш надеж ми даде, реално. Точно. Не? Сега, на пример, кога ќе
пораснете малце, кои ќе дојдете измеѓу 50 и 69 години, тогаш Порасно. имате право на тој на тој мамографски, да речем мамографијата, не? Тогаш и Да. праќаат они веќе писма, писмено ви известуваат. Не, значи тука приведејќи се заведени во целото тоа и имате право секоја втора година, мислам, точно, секоја втора година да правите мамографски тест. А мислам сега не знам како е кога е годишниот, мислам дека мамографија не прават тогаш, така ли? Значи не, мамографија се прави, ама не се прави ехо, значи пред тоа е А, ехо, значи ултрашаут, ехо на градисо, тоа се проверува. А после тоа со не, мамографија, значи со вистинскиот преглед, ајде го наречам. И точно. со ехо нормално се открива се, да. Да. Значи тоа веќе е тука застапено што да речем ќе добиете на писмено покана за тоа и може да си направите термин со таа покана, се правите термин фактички во ординацијата таму каде што постојат тие мамографии или мислам дека таа дури ако не се лажам имаше еден автобус во Рајнан-Фалц. Да, има и тука има као комбе буквално и денес стои таму можеш да си идеш дури без некогаш без термин, само така. Значи тоа е доста, да речем, значи таа болест или тоа чудо, на пример, сакаат да го со самото навремено откривање или од странување може да дојде до, како што рече ти, 100% заздравување или оздравување на целиот процес. Сега ти го спомна ракот на кожа. Значи тука и тука постојат тие, на пример, систематски прегледи и тоа и за мажи и за жени од 35-та година, секоја втора година. Значи може да отидете на преглед, само што треба да знаете дека овој систематски преглед треба да го изврши доктор кој што смее тоа да го работи. Значи може и домашниот доктор, значи матричниот може да го врши. Да. Матричниот може да го врши, меѓутоа треба да биде одобрен од лекарската комора на регионот во кој што живее. Значи тоа тука може треба да се информирате на интернет страната на лекарската комора на вашата република или регион, дали вашиот матичен лекар може тој испитување или тој систематски преглед да го врши во тие, да речем, 2 години. А иначе, и тогаш се гледаат, например, пенки, дамки, тие работи ги исправат, прибидејќи и тој, да речем, рак е доста застапен и може со правовремено откривање, например, некоја пенка е, да речем, шогиран, како е, малигна или сите работи, може навреме, малигна, може навреме да се отстрани и да од сето тоа да се куртулите. Сега ќе дојдеме или ќе дојдам на таа тема кај што многу мажи имаат проблем да отидат на тоа, а тоа е простата, преглед на простата. Тоа се препорачува за мажите над 45 години годишно. Јас сум веќе над 50, не сум отишол да зеа, ама што да правим? Стравот е голем. И да чукнам дрво. Секаде, секогаш сигурно е, мислам, за било што пред да отидеш на преглед, нормално има дел од мислите што ти вика може и ќе најдат нешто. Не е само, а за овој преглед верувам дека не е само Добро, да, сега непријатно нормално, ама Ами и самиот преглед си е ваквото, преведејќи имам правено со пријатели и роднини кои што го правеле тој преглед и ми кажуваат и ја викам alles gut, danke, auf Wiedersehen. Не, lass es, alles gut. Ама не знам, добро, сигурно мислам не има прегледи така што не се пријатни, ама што знам си викам има некои не знам, сигурно некои методи, посебно кога еднаш годишно нема валја да биде тотална тортура. Ама ајде, не знам. За маж еднаш годишно. Греота. Како и да е важни, за стварно и тоа е доста проширена болест, на простата, не да Боже, стварно е точно. Да, така да, дуеш сите прегледи треба да се направат. Треба тоа да користи, значи таа можност е пружена од страна на здравствената
на здравствената грижа треба да ја пружите. Ако сте над 45 години, имате право еднаш во годината да отидете да се прегледате простата, да ви ја прегледаат и да видите што и како. So. Исто така тоа што е бесплатно се вакцини. Може да се Да. вакцинирате, да си правите освежување на вакцини, значи ревакцинација за тие стандардните вакцини. Мислам дека за некои, например, има некои вакцини што си ги ставаат луѓе пред да одат во Африка или во така некои други земји, тие мислам дека се плаќаат. За вакцините треба да се каже дека тетанусот е, па да, дори јас, сопругата секогаш вика, бе, ти тетанус кога си вакво, секои 10 години треба да си ја обновите таа. Тоа е за вас најбитно, привидејќи ќе се пресечете нешто, ќе се буцнете, ќе отворите нешто, раничка, вакво, такво. Битно е да го поседувате тој тетанус и тоа можете да го правите на секои 10 години. Не? Не знам, не сум кога дете вакцинирана, ама сега. Не, тука појма немам која сум последна вакцина која сум примила. Ако отидеш Со во добро за корона се вакцинирав тогаш еднашка и после 5 дена фатив корона, нема врска. Да, тоа се важеше тогаш како генезен. Имав 3G. Ја. Ако отидеш ке матичното, го мораш да слушаш, не знам, не се сеќам кога последен пат сум имала тетанус, и ќе рече, окей, отиди во квоето, седни таму, сега ќе дојдам и ќе ти пушти тетанус, што тоа не е ништо страшно и не е ништо посебно, меѓутоа, паѓаш ми, ја веќе 30 години сум, 2 пати сум за тетанус. Привидејќи првиот пат не се сеќав. Ме прашаше, сопруга вика, ајде трагај, вика, ке матично таму. Шо? Тетанус, вика, трагај. Оти, ја сепак ваквоето. Тука што интересно, може да се вакцинирате и од вакво речи од сипаница може да се вакцинирате. Ако сте можеби примиле, али можете да направите ваквоето повторно вакцинирање. Тука што беше интересно е во речи тука се вакцинираат дори во некои региони. Тоа треба да знаете дали постојат оние, да речем, од борлиоза. Не? Да. Тоа може да се вакцинират. Тоа е, например, некоја вакцина која што ја препорачуваат. Например, доколку во регионот имате, да речем, сега како крлежи се викаат, не? Крлежи, да. Да, не? Значи можете вакуирате. Исто, обично вакцините сега, например, за овие грип, што се да речем, ги препорачуваат за малце постарата генерација. Тоа ќе кажем, да. Ги препорачуваат, ама ја скоро сите германци во моја околина се вакцинираат сега баш против грип. Да. Тоа ми беше малце, што знам, не би се вакцинирала лично против грип. Сега немам ја кој знае колку, не знам колку на ризик, а имав грип баш кога почна коронава пред некој месец, баш и тест ми правеа, стварно искочи, стварно беше многу тешко ми беше. Значи од корона и грип 100 пати корона би избрала. Ама се оправив, што знам, си оздравев нормално. Не би се вакцинирала за тоа пак. Мислам дека кај нас општо е мислењето дека ако прележиш, имаш имун систем и сите работи, овие тука ако прележуваат и сепак мислат дека со вакцината уште да ќе бидат заштитени. Тоа е моето мислење за паѓачот на ја грип не се вакцинирав, ама корона сите ги изненадив привидејќи поминав лошо искуство. И тоа лошо искуство ме натера да речем, слушај, кога ќе дојде првата која ќе биде, одма се вакцинирам и сите ги орадив ја, али лошо искуство поминав со короната, така да искуството тоа го наде. А грип не сум ваквото. Сега, например, интересното е тоа што, например, во медицинскиот персонал, медицинскиот персонал се препорачува, привидејќи они доаѓаат во контакт доста често со инфективни се ризико, точно ризикогрупа, тогаш се препорачува и морам да признам дека сопругата кај мене се вакцинира. Значи кај они имаат од болницата организирано секоја година годишно вакцинирање против грип. Ама тоа е значи само фрајвилик доброволно. Значи тоа е доброволно, не може ако сте вработени во медицинскиот сектор, ако речете дека не се вакцинирате, немате никакви последици, не е како порано што беше тоа корона, ако не си вакциниран, па имате консеквенции. Ова е на приватна база. Не на приватна база, на слободна база. Случаите на слободна база. Значи повеќето
вакцините се повеќе за, да речем, оние што се во матичните се одите во, да речем, повозрастната или позрелата возраст, каде што се над 60 години, или сте во ризик групата, како може да бидете трудна, тогаш матичниот или гинекологот или докторот кој што ви ја прати труѓата може да ви предложи да се вакцинирате против грип. Не? Бидејќи сте во таа ризична група. Али сепак одлуката е кај вас. Само што не спомнавме уште нешто на крајов, ракот на дебело црево. И тука постојат тие ваквото речено систематски прегледи кои што како што реков ја, веќе се во повозрастните доба, измеѓу 50 и 60 години, кај мажи и за жени се прави годишно, например, не? Годишно може да отидете кај матичниот и да си речете, слушај, дај испитај ми каква е крв, да немам нешто во столица на тие работи. И тие систематски прегледи годишно ги покрива здравственото осигурување. А и тоа е, например, да речем, една болест која што и тука доста застапена и која што е доста, да речем, тука значи прикриена. Да, јас имам тоа слушнато, дека дури без некои тегоби може да се да се открие при рутински преглед. Да. Не е оваа епизода за хипохондрици, да. Ја едно време многу често се прегледував, посебно така дека често одев во Македонија и ти викам лабораторија во близина и само ќе ми текне нешто и прегледај си се. Примети, да ти кажам, у последно време, преведејќи генерациите ни за такви, така секој има и од пријателите и другарите доле што останале, имаат веќе почнат некои вевејшиња да ги надуват ваквото и оди крв одма, крвта ваква, масноти во тоа, холестеринот леле, викам ја, ако отидам, што ќе се деси, што ќе ја. И моите исто некогаш не за мажи, мажи некогаш не се многу така доследни во такви работи. Морам да кажам, морам да ги пофалам и мајка ми, а и татко ми, значи се многу редовни во овие прегледи. Во Македонија има, сега не знам, они мислам дека си плаќаат за се и се што, ама си ги прават сите прегледи. Стварно е тоа супер. Пожелно е, верувам, мислам дека и ти си на тоа мислење, за тоа правиме и епизодава ја направивме. Пожелно е тие работи да се прават, ки децата беше нешто друго, децата сепак се развиваат ваквото, меѓутоа ки нас возрастни, да речем, преди се рачунаме дека возрастни веќе, пожелно е тие работи да ги правите, приведејќи тоа и ви го нуди и здравственото осигурување ви го нуди. Да, што го нуди, ама вака повозрастните, посебно ако имаме нели фамилии се, многу често и се ставаат и на второ, трето и последно место. Баш имаше сега некоја студија, мислам дека не е баш нова, ама како беше, вика, луѓето повеќе се подоследни во лекување на своите миленичиња, значи во давање, значи следење на нели давање на лекови, следење на некој редослед за лекови, за своите миленичиња, значи за кучиња, мачиња, отколку за себе. Значи ја да знам дека кучето треба во 5, во 12 и после пак другиот ден да земе некои лекови, нема шанси да го да го заборавам, ако е за мене, може и заборавам дека ја не сум толку битна. Тоа беше the gist од студијава. За мене сега немаме миленичиња, па не можам да зборам, вака за себе сум си вака примерна. Тоа е жива вистина. Тоа е жива вистина. Можам ја да го потврдам тоа за ваквото, преведејќи ние имавме зајчиња. И зачињата секоја година, 2 пати годината ги носевме на вакцина, на преглед, на ногти кастрење, на заби острење, на заби сечкање, на што ти ја знам таму ушите, да немале вакво така. А ја, како да речем, ко вакво е, за таква работа, многу не сум ваквото. Ајде речем, моето мото е, тоа што не го знам, не ми интересира. Се, ако ќе дојде, да дај Господ, да не дојде, ама да, добро, да, мислам го разбирам и тоа нормално. Ја. Ако бараш ќе си најдеш, ама од друга страна па стварно медицинава до кај стигна. Да. Треба на време се да се открие.
Дај Боже ништо да не се открие, ништо да нема. Ама ете, страх луѓе ја чува. Ја, Марина, мислам дека доста добро објаснивме, доста добро кажавме на слушателите Да. е да одлучат што и како, можностите постојат, да се грижите превентивно, ова не е да речем ако е, тоа е превентивно, само превенција е на вашето Знаеш ме здравје, кlikна уште нешто? кажи. Кога почнуваш нова работа, и од таму може да те пратат на систематски. Да, доколку Било каква например, работа, ако сака, и тоа е, значи, тоа е опционално, ако сакаш и нормално дека тоа се прави иначе кај посебен доктор, некој што е најмен баш од таа фирма, што има договор со неа и нормално дека тој доктор не смее ништо да кажува значи никакви податоци да дава на работодавецот. тоа е тој така наречен бетрипсарт, мислам, не? Бетрипсарт. Да? Ама Не го спомнав. постојат бранжи, например, кај нас, овие што почнуваат, например, во мецкарајот, на КЗД, Добро, значи, може каде таму е задолжително, да. Да, значи кај што се соотворени, да речем, прехранбени продукти каде што работат, значи месо живо, риба, кашкавал, млеко, значи кај што преработуваат, кај што прават, кај што надат го пуштат, кај што пуштат, кај што штурат, тогаш имаат потреба, значи без Gesundheitszeugnis не може да ја почнат таа Да. да извршат таа работна задача и тој Gesundheitszeugnis не само годишно, ами треба секоја година да се повторува, значи секоја година одат на контроли и донесуваат такви тестови дека се во ред, дека немаат инфективни болести, превидејќи баш таквите работи, например, може многу лесно преку тие работни позиции да се рашат пренесат. Значи тоа е битно, значи тоа не е ништо чудно ако почнете не дека некој да ви рече слушај ми треба Gesundheitszeugnis, оди ваму и да треба да го донесете тоа. Тоа е фактот. Доколку имате проблем со нешто, а не сте го знаеле тоа и го доткриле ваквото, нема да можете да работите работата, а ќе откриете дека нешто ви фали и дека нешто имате во себе. Така да здравјето е сега, да. Здравјето е многу битна работа, бидејќи ако немате здравје, џаби и функција, џаби и позиција, џаби и пари, џаби и сите други работи ако немате здравје. А за тоа здравјето е највисоката, можеби, ја би рекол, највисокото нешто што може човек сам да го, можеби и да го контролира во некоја смисла. Сега, ако имате некои гени, да речеме, ако имам некои гени такви, тоа е тоа. Ама во основа, денешно време, во овој стадиум на развојот на медицината, да речем, може да се рече дека и во овие можности кои што, во некои рамки ги наброивме, можете превентивно да играте на должината на вашиот и живот ваш. Така е. Тема интересна, тема верувам за многу луѓе ги засекнува, дали било млад, дали било стар. Ама таа е таа. На крајов да спомнеме, Каролина пак ќе ни дојде. Денес во Хамбург, во понеделник во Берлин. Во понеделник во Берлин. А ние имавме наградна игра. Ќе ги најавиме нашите кандидати. За Берлин ќе го продолжиме, превидејќи берлинцеви некако ми се малце понеактивни, ама остануваме и понатаму да доделиме 2 пати по 2 карти за концертот на Каролина во Берлин. Да, постиравме на Инстаграм профилот на Петош Нова Германија. Ќе го ставам линкот во шоу ноутс ако сакате да учествувате, има уште време за во Берлин, за концертот во Берлин. Пријавете се и со малку среќа ќе гледате Каролина. И што уште побаво ќе ја слушате. Точно, а добитниците на наградата за Хамбург ќе ги објавиме исто така на нашата Инстаграм страна и ќе ги ставиме и на Фејсбук. Некоја ви таму. Да. Нека се видат. Им благодариме на Legacy, така бе. Ја ги викам легачи, ама не се легачи. Не се легачи. Во никој случај не се легачи. Се смеев многу.
Никако. Супер, Во никој дечки. случај нека се Да. гледа, се доста активни, се работат како што треба, се знаат својата работа. Ако не слушаат Сашко и Филип Зикови, благодариме за доста дадените карти и се надеваме на и понатамошна соработка. На Корелини пожелуваме супер концерт, кој што верувам дека ќе биде супер. Да. Сигурно, да. И нека пишат импресии од концертот слушателите. Нека споделат карти. А јас и Марина ќе ја најавиме, можеби, за оваа година. За оваа година, следната недела, последната епизода, и потоа ќе правиме малце новогодишна пауза. Така. Така се паѓа баш на којото. Верувам дека сите ќе имаме убави божични празници во кругот на фамилијата. Ќе се најдеме, ќе се радуваме за поклончињата, за пакетчињата. Ќе ги За испукаме сармите. ракетите. Тоа со визо. Ќе ги испукаме ракетите на први ноќта. И Марина, здравје до година. Продолжуваме понатаму во Да. петочно во Германија со Марина и Панче. И тоа е тоа. Чао, чао. Чус.